За жал, ние сме стигнати до едно ниво каде што отворено во одредени кругови, не секаде, но во одредени кругови се зборува за нелегално стекнати дипломи. На кој начин нелегално не е битно, но тие се нелегално и битно е што се стекнале без поминување на студентот, на сите студиски програми, пракси и така натаму што требало. Дали што планирате значи ревизија на тие дипломи? Ние во програмата имаме напишано, да, ние во програмата имаме напишано дека сериозна ревизија ќе направиме прво на постоењето на толку многу универзитети. Значи 33, тој секој ден се менува, приватни, сега 34, нели, вкупно универзитети има во Македонија, не баре ние сме држава како Германија, да речеме, и таму прашање дали има толку многу, па приватни факултети, па приватни средни групи, да речеме, и така натаму, и така натаму. Тоа е навистина премногу, тоа не дава квалитет, тоа дозволува манипулации и ќе мора да се направи ревизија.